како потрошувач се соочите со проблеми при онлайн купувањето на определен продукт, најпрво, вие како потрошувачи треба да се обратите до Државниот пазарен инспекторат со цел да се утврди каде се наоѓа трговецот, зашто не сака да постапи по вашата поплака, но сепак тука треба да ве посоветуваме како организација на потрошувачи да внимавате при купувањето онлайн, секогаш да ви се издаде фискална сметка, да ви се издаде гарантен лист доколку купувате, нели, определен производ од бела техника и секогаш да внимавате дали ќе се купува од легални или нелегални трговци, бидејќи најчесто на Facebook и на другите социјални мрежи се продаваат производи од нелегални Facebook трговци, кои што потоа не можете да ги најдете, не можете да ги добиете на ниту еден контакт број кој што тие го оставаат и на тој начин сте оневозможени од заштита на своите потрошувачки права. Бидејќи Државниот пазарен инспекторат постапува по фискална сметка, а доколку не добиете фискална сметка за тоа, ќе не можете да ги заштитите своите потрошувачки права.